Стадион. Емисија за вашата вистина. Јас сметам дека впечатокот не се ствара од еден момент во изборниот процес, иако е важен моментот, затоа што во изминатиот период ние како Државна изборна комисија спроведовме доста комплексна операција за да ги организираме овие избори на еден најдобар начин и тоа се покажа во трите дена изборни, дека сме го направиле добро. Впрочем, и првиот ден помина добро, кај гласањето за прв пат во државата за лицата кои што се заразени со COVID-19, потоа вториот ден кај болните и изнемоштени лица и третиот ден до овој момент беше одлично спроведен, организиран, самите кажавте дека на гласачките места се почитуваат во глобала оние препораки на здравствените власти, нашите процедури, протоколи и така натаму. Се надеваме дека нема тоа да има некои посериозни последици доколку некаде не се почитувале. И после тоа дојде моментот, преку денот исто така се ги добивавте сите како граѓани резултатите за излезноста на еден брз, одличен начин. Дојде моментот кога требаше да електронски почнат да се објавуваат резултатите и се објави една првична, би рекол, квота на резултати, кој, после која што имавме сериозен хакерски напад од страна. Тоа уште не е докажува, МВР истражува, може да не е хакерски напад? МВР истражува, јас го кажувам од она што нити сум IT експерт, нити можам сериозно да тврдам за тоа, меѓутоа, од она што го слушнав од провайдерот, нашот представник на А1, се кажа дека имаме навистина сериозен напад од надвор. И повикани се луѓето од Министерството за внатрешни работи, тие си работат, постапуваат, која ќе има извештај, ќе кажеме што било. Зошто би се случило тоа? Зошто сака некој да ги обструира бројењето на гласовите? Не, бројењето не може да се обструира, затоа што бројењето на гласовите не се прави преку систем. Значи, бројењето, не сме прв пат на избори, сите како граѓани знаеме како се бројат гласовите во Македонија и ќе се бројат и понатаму. На ист начин, затоа што бројањето се врши на самото избирачко место во присуство на сите членови на избирачкиот одбор и во присуство на сите овластени представници на кандидатските листи, односно на партиите, кои што се таму присутни лице место. Еден член од избирачкиот одбор го вади гласачкото ливче, го покажува на сите присутни да видат како е заокружено и после тоа се става на страна на масата и на тој начин се бројат сите гласачки ливчиња. Да нема забод. После тоа се прави записникот, се утврдуваат резултатите во записникот, се подпишува од сите присутни таму и тој записник се носи во Обштинската изборна комисија, а потоа сите Обштински изборни комисии го доставуваат до ДИК. Тоа е начинот на брајање на резултатите. Начинот на објавување на тие резултати, првични неофицијални резултати, оди со помош на алатки електронски, кои што апликации ги користела ДИК и ќе ги користи и понатаму, и сега ги користевме. И сега се случи не напад на апликацијата, апликацијата се уште функционира, се случи напад на сајтот за да не може да се објавуваат тие резултати. Или тоа затворен систем, како може тоа да се... Па сајтот е отворен систем. Не, зборувам, значи, за системот на... Тоа може да го кажат веројатно постручните луѓе од нас. Ќе видиме како ќе заврши таа истрага, но се случи тоа што се случи. Впрочем, бевме сведоци ние на напади на сајтот на... Добро, како банките кои што имаат силна заштита, дали и вие не треба на истото ниво да бидете? А ние сме обезбедиле... Исто сте сериозна, треба да бидете сериозна? Така е, обезбедивме пред некој месец сервери, лиценцирани и така натаму, се што треба. Меѓутоа, очигледно е недоволна заштитата за овие типови на напади, како што се види и на секаде во светот. Што ви кажа колегите од другите? Кој ве советуваше лошо? Кој ви излажа? Може би требаше повеќе пари да вложите? Не. Значи... Нови сервери или дополнителни сервери? Не, серверите се донација од Американската агенција USAID и од Организацијата за изборни системи IFS. Од каде се... Каде е луцирано... Кај се луцирани хакерите?
Виена, од Будимпешта. Секаде најмногу од Виена има и од повеќе IP адреси, над 25 милиони IP адреси во светот. Беа во прашање. Што значи сериозен атак е, сега како ќе, не можам, не сум доволно стручен да го објаснам тоа. Сакат мајтап да играт, сакат... Не, не, причината може да биде секаква, значи ќе... Или некој сака... Па јавен интерес е во прашање. Целиот процес. Избори се во прашање, јавен интерес е во прашање, нели, се е можно. Јас сум лично за една изборна единица, со евентуален минимален прак за влез 2 или 3%, сепак да се направи дистанца, да не може секој во трката да учествува. Ако сака да биде политички фактор во државата, мора и некои критериуми да се постават, а една изборна единица би бил добар модел. Да го илустрираме, односно, после ковите да го објасниме тоа што го рековте, концентриране гласови, може некои повеќе гласови да има, ама лошо распредени. Тоа што го кажа од Левица, ние имаме 30 добиеди, два партини. Баш така. Алијанса 70-80, 12 колку има. Така. Значи, ако беше една изборна единица, Левица веројатно ќе имаше 5 најмалку пратеници во ситуација, но сега има два пратеника, затоа што во другите изборни единици гласовите се распрснати, би рекол, не го исполнуваат лимитот од најмалиот количник. Вашиот статус се уште не е решен, а се договара на пржино едно, после тоа ве продолжува некој пати. Тоа ќе треба сега повторно да преговарат или има нешто што треба само законски да се материализира? Во нашава држава, како што се... Јасно е, вие сте јасно, се уште на, и на небо и на земја. Да. Требаше нов модел да се воведе. Нов модел, размислува, преговара, на крајот остана на стариот модел, како ќе одлучат така. Значи, ние независно од одлуката продолжуваме додека имаме мандат. После тоа... Новиот модел што го предлага беше... Беше да биде комисијата еден вид директорат, во кој што ќе управува директор на администрацијата, а во суштина која ќе се прават и организираат избори, 3 или 6 месеца да пред изборите да се собира комисијата заради организација на изборите. Тоа беше еден од предлозите. Што ќе биде понатаму, не знам. Во таа комисија да немаше партиски членови? Па... Имаше повеќе. Јас во Македонија не знам, не можам да го замислам тоа како би било да нема, односно да нема партиски членови кога е исполитизирано општеството до максимум, исподелено на една страна, друга, трета страна. А, значи експерт да предложат, па да, и експерто да, што ќе го предложат, веројатно ќе биде за кратко време е вака од социјални мрежи, Твитер, заедница и медиуми, обоен политички, колку и да се труди човек. Што значи, не треба да се оптеретуваме со тие работи, треба да наоѓаме луѓе кои што ќе сакаат да си ја завршат работата. На Државниот завод за ревизија во 2019 година ни наложи да договорите што ги исклучува Државната изборна комисија од сега натаму да се одат по транспарентни, отворени, јавни набавки. Значи, до тогаш, се што се правило таму, се склучувале набавки со преговарање во, или популарно македонски кажано, во четири очи. Па ова не беше со Дунав во четири очи? Да, сега ќе ви кажам. Значи, ние направивме план за јавни набавки, во тој план го предвидовме и ова, како за, и за секој изборен циклус, значи јајвот за секој изборен циклус одело со склучување договор. Распишавме јавна набавка, отворен тендер. На јавната набавка се јави iVote и се јави Duna компјутери. Имаше јавно наддавање. Наддавањето заврши со едната понуда беше 900 000 денари, другата беше 1 100 и нешто, не држате ме за збор, 80-90 000. Од предвидените 4,5 милиони почетни, кои што ние сме ги предвиделе во планот, обрзваза на историските податоци од предходни години. Ама имате и, кој давали... пишувате тендерот, имате и експерти во службите, да. Ти што, ние... значи, дели малку сумнително, 4 милиона предвидувате, а ви се ува со милион во старт? Не, ние 4 милиона предвидуваме врзбаза на предходните договори што се склучувале, та ги користиме историските податоци. Може, може да кажем, набавката... може би било прескапа предходно? Може би. Значи, набавката оди на тендер, учествувате јас и вие, ние сме конкуренција, наддаваме. Значи, спуштаме цена. Во спуштањето на цената
И Ајвоц спушти на 180.000 денари или 190. Како тогаш може да спуштат? Ако претходно коштало толку, така? Па испадна значи, некако, ако коштало повеќе, функционирало се. А сега за 1.190.000 немаше да функционира ако го добија тендерот. Значи, е па и јас не знам. Значи, затоа го кажувам ова, за да луѓето знаат зашто се работи. Истовремено, после тоа се вложи жалба од нивна страна. По жалбата одлучуваше второстепената владина комисија за жалби по јавни набавки. Одлучи да ни даде насоки во кои што точно ни насочи како да извршиме промени во техничката спецификација. Кажа дека имаме спецификација која што обезбедува монополска положба на одредена компанија во таа спецификација. Државната комисија. Ние постапивме по низините насоки, ја променивме спецификацијата и заради кратките рокови, бидејќи тогаш се договорија политичарите да завршат изборите, ние моравме да направиме согласно член 55 став 1 набавката од Законот за јавни набавки, што е дозволено, и ги повикавме повторно двете компании. Значи, не елиминиравме некој повторно. Тие што се пријави. Тие што се пријавија. И на тоа надавање, едните дадоа повторно 900.000 денари цена, другите 3.800.000 сега дадоа цена. И нормално заврши набавката со избор на тој што има поевтина цена и исполнети критериуми. Повторно се жалеа незадоволната страна до комисијата за... Им ја усвоиле првиот пат. Првиот пат, да. Вториот пат. Кажаа дека, бидејќи нашата комисија постапила согласно нивните упатства, жалбата се одбива како неоснована. Бирото за јавни набавки... Тука заврши постапката. Да. Бирото за јавни набавки му кажало на Дерковски дека не се исполнети условите за набавка на софтвер без објавување оглас. Тој не ги послушал. Да, и бирото долу во своето мислење да кажува дека ова мислење не е обврзувачко за операторот. Не се условите заради тоа што треба, тие сметаат дека треба да оди во отворена постапка, како што и одеше, меѓутоа ние немавме време, ние ги образложивме причините заради кои што во нашата одлука, заради кои што мораме, заради краткиот рок да одиме сега веќе со вториот пат со ваква набавка и повторно ги исполнивме условите, ги повикавме двете компании, двете си, имаја своји понуди и беше одбрана таа што беше... Како се случи на ДИК да испрат повеќе од 2000 гласови? Тоа недоразбирање? Да, го одговоривме. Значи, јасна е обична техничка грешка која што ќе исправиме денес. Имало ли крт во ДИК кој ги манипулирал резултатите? Резултатите... Како? IT службата добра ли ви? Да, или не може да платите добро... Ние имаме отворени огласи за IT службата. Сега е, во тек беше еден прекина поради изборите. Меѓутоа, како и сите државни служби, тешко дека ќе најдиме да регрутираме некој заради платите. Државната администрација се знае колкави плати има и тешко се јавува некој... Информатичари не се... расположени да заинтересирани. Па не работа за 400-500 евра плата, значи тоа е тоа што може да државната администрација да им го пружи, така тоа е проблем и болка на државата. Тоа со кртот или кртот треба да знае, внатре никој не знае информатика, па да ви биде крт. Така е, значи имаме ни еден информатичар кој што треба да се грижи за безбедноста на системот и ќе го прашаме зошто се случи ова, исто така. Не го прашавте уште? Го прашавме, меѓутоа ќе го допрашаме зошто се случи ова и така. А има Мавра ќе го праша? Да, веројатно, да. Од Мавра немате никакви информации? Не, дојде, луѓето си прибраја податоци тоа што му требаше, прашаја што, како, каде и рекоја ќе ви известиме кога ќе завршиме. Му благодарам на председателот на Државната изборна комисија Дерковски што ме врати во младоста. Горан го пишува. Кога ја гледав пресконференцијата на која ги сообщуваше резултатите од изборите, си се вратив 94-та година. Тогаш, кога председателот на ДИК ги читаше бројките на добиените гласови и проценти, а новинарите си запишува во тефтерчињата и потоа трчаа да најдат фиксен телефон за кој прв ке ги издиктира резултатите во редакцијата. Yes. Замислете да му дарат на Дерковски да спроведува попис. Па кога ќе почне да ги чита сите бројки по општини, населени места, луѓе, говеда, овци, камиони, семејства и селени, додека ги изреди сите, некои може да умрат, други да се родат и резултатите не важишки. Само една недела пред изборите Дерковски решил да ја смени апликацијата.
Dobro, ima ovakvi komentari dosta. Ne, jaz mu blagodaram na Goran Vaka što srdečno se trudi da pišu va nekoliko napisi imaš izminati vedenovi za ove problemi. Ja go razbiram, da, go razbiram. Isto tako go razbirav koja se trudeše da me zamoli da go registriram za ovije izbori kako medijum za da učestvujem u medijumskata kampanji iako propušti rokot. Međutim, mislim da ga ne beše. Da, pa ne beše zato što ne se prijavi na vreme. Мисля, не е заинтересиран. Да, заинтересиран беше и то како. Значи се уваше, ложуваше приговори, жалби, тужби и така натаму. Меѓутоа, исто така сакам да му укажам на Горан дека бројењето на гласовите во Македонија 10 години на назад 20, како што вели, тоа е веројатно и нанапред 15-20 години од сега, ќе се врши на ист начин како што се врши. Значи, на лице место од избирачкиот одбор и ќе се составува записникот за утврдување на резултатите, а не по пат на електронско гласање и објавување. Впрочем, што и тренд во светот, по многу те обиди во повеќе држави. А не зборува пеке нас да се воведува електронското гласање. Меѓутоа, тренд е во светот во моментот да се враќаме на стариот класичен добар начин, затоа што... Заради хакирање? Заради хакирањето, опасността, во повеќе држави се случија сериозни напади, и од тие причини повеќе држави, дури и во некои од американските држави, се вратија на класичен начин на бројење на гласовите, што е незамелив, би рекол, во сигурноста и довербата во системот. Класање по пошта, како што беше во Полска. Како ќе го обезбедите, ја обезбедите тајноста на вашиот глас по пошта? А како пошта, обезбедуваат они? Па не знам за нив. Мислам дека и тие се премислуваат доста дали да гласаат така и дали не, затоа што не можам да бидам сигурен дека вие столе сте гласале на вашето ливче. Така, значи, треба да се обезбеди лично Оливер или столе да гласа. Тоа е проблемот во целата ситуација. А тајноста со гласањето на мејл може да гласа било кој во ваше име од вашиот мејл. И исто така и по пошта. Значи, тоа е прашање на доверба во системот. Има Естонија има фантастичен систем за гласање, електронско гласање. Меѓутоа Естонија е број еден во светот во таа област. 47% од граѓаните гласаат на мејл. Меѓутоа никој не таму не разговара за довербата во системот. Ама никој не размислува таму не размислува. Тоа е проблемот. Значи таму е друг менталитет на честот. Забелешки од изборниот процес кампањата. Ненадлежни најчесто се прегласувате за нешто што во законот стои дека нема кој друг, вие. Е, порталите. Кршење на МОЛК. Има ли пријави? Пуштивте ли нешто? Или се вадите на тоа, велите, во обвинителство има едно одделение кое што треба тоа да го сработи и да видете, интервенира. Која е надлежност? Тоа остана црна дупка цело време. Која е надлежност? И на овој МОЛК се покажа. Да. Која е надлежност? Традиционалните медиуми сите горе, долу, не горе, долу, 99% го почитува. Значи, се работи за областа на порталите, кај што е прилично нерегулирана, сива зона, вие тоа подобро го знаете од мене, и тешко се регулира. Единствено, ние, доколку има приговор, би одлучувале и во тој случај би... Еве, минатата година имавме еден обид за Deutsche Welle на порталот. И неуспешен испадна затоа што Deutsche Welle нема тука ништо регистрирано, па не можеше судо да ја најде адресата и така натаму. Значи, имаме можност само да поведеме барање за поведување на прекршочна постапка, што не го решава проблемот, значи, во ситуацијата. Во повеќе европски држави овој проблем се избегна на тој начин што се укина молкот пред избори. А генерално и јас сумам, а кај нас на тој начин ќе се истепаме ако остане. Е па тоа е треба. До последен момент ќе одат од куќа на куќа, така, или? Не, во Грција и на денот на гласање имате агитација дозволена. Значи можеби е па добро, со менталитет сме слични. Така, значи можеби треба да се размислува во тој правец и тоа ќе ја надминеме оваа сива зона. Сум се криел, не сум се криел. Јас кажав и на голем дел од вас медиумите дека нема да закажам седница на ДИК додека не добием решение од председателот на Собрание, она како што вели членот 11 во изборниот законник. За закажување не. Со вонредна состојба. Не постојат председателот на Собрание. Тоа беше одлука, уредба со законска сила на владата. Значи,
Друго е... Возредната состојба го прекинува процесот по сила на... Не може така. Тоа не може. Тоа... Устав. Останувам на истиот став, не е точно. Значи, исто како во 2016 година... Значи, возредната не ги прекинува роковите. На... Зато што возредната значи не може да се одржат избори. Така е. Роковите не може... течеа. Не може да се одржуваат избори во вонредна состојба. Во тој период, да, во не може состојба да се подржуваат. Ама избори кога ќе прекинете, било кога... Се прекинат или продолжуваат рокови? Не продолжуваат. Се повторно почнуваат да течат действијата. Во 2016 година столе три пати се одлагаат. Меѓутоа, различно беше тоа. Не е различно. Собранијата функционираше. Така, три пати се повторуваат действијата. Вториот пат на 5 дена пред изборите се прекинаа изборите, се испечатија и гласачки ливчиња и повторно во декември се повторија сите действија за да се заштитат правата на гласачите. Значи, тоа е работата. И не е точно дека треба функционален парламент за да се распишуваат избори. А контрадикторно е? Од една страна били не свикувам собрание, од друга страна распишува избори. Изборите ги распишува председателот на собрание како вршител на долг... председател на собрание, откако ќе се распушти парламентот. Ме разбирате? Значи, затоа тој име ја има истата функција и понатаму го има тоа право да ги распишува. Не се јасни тие и... Точно е, не се прецизни одредбите, меѓутоа, да се... тоа е тоа. И ако не го направивме тоа, верувајте, во уште поголема правна папазјанија ќе влезевме, зад како држава, затоа што веќе влеговме каде што дозволивме со уредби со законска сила да се уредуваат прашања, норми од изборниот законик, кои што не знаеме дали ќе се потврдат од идниот парламент. А ние превзедовме действие. Дарковски, со финансирањето, со ова да завршиме, да. И тука имаше нејасноти. Колку може малите партии самите да се пресметуваат, не водевте сметка, контрола, например, во медиумите, колку потрошили, на крајот ќе ви стигнат фактури. Да, ако е над таа сума, кој ќе го плати тоа? Не, не, значи, за медиумите... Ние се сложувавме со тоа. Јасно, јасно. Уште колку не остана... Никаде во законот... Медија план не им испратиле... Значи, јас упорно неколку месеци наназад... Само да објасниме за граѓаните, за слушателите, дека 2 евра по гласач, значи некаде околу 3 милиони и 600 на сите партии им се поделија за реклама во медиумите, освен на билбордите, зборувам за портали, за телевизии, за радија и за вестници. Така. Од тие пари 40% одат на партиите од власта, 40% на големите, на опозицијата и 10% остануваат на... Некаде околу 360.000 евро, 12 партии поделија. Без ДДВ. Тука е, после тоа настанува проблемот, бидејќи законот никако не регулира како ќе се врши поделбата еве на тие 10% што ви кажувате, и сега се остава на медиумите вас и на партиите да водат сметка за квантумот на потрошени средства, затоа што воспротивно ние ќе треба да ви ги враќаме фактурите ако се надмине лимитот. Значи не, не, не прецизни, недопрецизирани норми за кои што укажувам неколку месеци наназад ќе направат хаос во овој простор, затоа што некој кога го смислувал и кога го пишувал тоа во законот не увидел дека треба да се точно да се прецизираат тие работи и точно да се напише кому, како, што му следува за да може после ние да постапуваме. Ги примаме ние сега вашите фактури, наредни веденови, ќе се врши контрола. Лесно е за големите медиуми. АВМУ води за надзор, тие, да, има извештај, да. Меѓутоа за порталите ќе имаме проблеми, ќе видиме како ќе... Во секој случај нема да дозволам да се трошат буџетски средства надвор од рамката, тоа е сигурно. Стадион. Емисија за вашата вистина.